И што се дешава? Значи се загубивме во шума, така да, ојме да огледаме то видео. Уу! Значи, никакс брат, тој ќе сештиш на паркет, него на столица. Чути. Поздрав, фамилио, јас сум никакс. Леле, кој звер сум, ме. А вие сте никакс фамилија. Нешто нов увод. Значи, обовезно лайкнете, сабскрајте се и прво поздрав до овој човек долу Саши. Ти да си поздравен, само долу коментирај со хештег никакс ве мнага фамилија во Охрид, а и пошироко, нормално. Не знам шо е шалку смешно, ама никакс морат за сеа се понасмеј, од се помалце диман. Значи, денеска ке гледате влог како беше сниман дистрекот, нормално, значи дистрек контент сеа јам за цел месец и шит контент и свето. Почнавме од прилика на 15-16 и отприлика ќе имате видеа, така да овака го стори тајм и успат ќе имате и видеа, значи. Као денеска почнувам да влогам 15 дена, ама зошто? Шо е овде главната тема? Значи, овде ми изгореа, сега едитирам буквално видео, само чекај овде прав нешто некој звуци, едно друго, значи да си едитнам. И, шо се дешава, значи, то денеска? Се договоривме јас, Кристијан и Марче, а седисаме меѓу себе, for fun, така да овој влог ќе излезе на 3-2, а јас го влогам од овие дена. Прилика од 17-ти. Од 17-ти го почвам овој влог, така да ќе биде многу забавно. Значи, се договоривме да правиме и да се дисаме меѓу себе од зазене. Значи, немојте да одите и да хейтате по други коментари, само можете да пишете као Никик Свем, Ставре Склад, Кикстер Генг и таму натаму што знам јас, тие глупости што си се, мислам не се глупости, Никик Свем, најака фамилија во Охрид, ај по широко. Што се дешаваца? Се договоривме, се дисаме и сега мене ми треба буквално некој бит. А јас сега одам да го доедитирам видеово, па после почнуваме со пишење на текст и се гледаме па после. Си опочвам нормално првиот дистрек, пошто јас направив два дистрекоја, ова се 4, а понатака ќе видите буквално зошто и направив друг дистрек. Значи, оке луѓе, после па половина сат едитирање видео, а ми текна дека бага прас имат ископирано бит од Logan Paul No Handlebars и ми текна на него јас да почнам да прам, затоа што сериозно многу ми се свиѓа тој бит. Искрено звучи на, значи тоа е на први 17, иначе звучи многу она како ритам од Дайфон, телерен тин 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 тин. И многу ми се свиѓат. Слушајте. И бошо Бага Прасе викат као Логан Пол е мој брат, јас ке викам Бага Прасе е мој брат. Свегаш. Значи јас малце ке ископирам, ама ќе биде многу смена тоа. А ти ниско падаш, губи се, колко си јадан. Значи, неам многу идеја искрено за рефрен. Сакам рефренов сериозно да осменам, свегаш. Кај негој. Тарарам, барарарарам, бам. Сегаш, ето овој кај него, а кај мене сам дојд. Некако скроз поинако, а на тоќе му дам перо зеро да ми испеит искрено, да ми смисли некој рефрен, ќе му дам него, затоа што јас нема смислам. Не ми има некоја оригинална идеја. Ама шо ми текна овде? Еј. Колку сте пиглу и сами не знаете, колку сум добар и сами признавате. Значи тоа се ми текна. А зошто колку сте пиглу и сами не знаете? Пиглу кој ќе смениш е глупи, а глупи кој ќе смениш е пиглу. Така да колку сте пиглу и сами не знаете, колку сум добар и сами признавате. Мислам дека ќе ги скинам. Значи тоа е дистрек на Ставре и на Кристијан, немојте речи само на Ставре. Колку сте пиглу и сами не знаете, колку сум добар и сами признавате. Джебе другар, кога лице ми правише, голем јутубер и само се заслувате, голема борба е да останиш тука. Значи, слушайте што имам напишано. Колку сте пиглу и сами не знаете, колку сум добар и сами признавате. Джебе другар, кога лице ми правише, голем јутубер и само се заслувате, голема борба е да останиш тука. Фора неа, сеќаш као фора неа. Брука, глава од празна до попразна, брат, ми копираш интро рататат. Се гледаме после утре или кога ќе пишам строфа. Прво почнав на Бака Прасе, колко си јадан, буквално на тој инструментал. И текстот беше толку добар, искрено. Значи, на два дистрекој ми се сигат то како ги имам испровоцирано и дистрекано, што би се рекло. Првиот дистрек, нормално дека е по-добар, ама ке беше копија и некев да, буквално, ами викате као копија, и заради тоа да имам буквално 100 дислайкој со 400 лайкој. Сегаш, не ми е тоа целта, туку ми беше целта да направам нешто свое оригинално. Од прилика 2-3 дена го пишев тој текст. Тор ден каде шо пишам јас текст за дистреков, значи тоа е 18.1.2020, нормално. Имам некоја измена, значи, дека и првиот верс застанви на некој делој битов, мислам застанви на еден дел, така да, овде е рефренот.
O, refrenov ušte nego imam smisleno, ama go imam versov skoro završen. Tako da, blisko sme negde, mislim, blisko sme što se do završetog, zato što prvi vers lesno mi završi što se znači, slušajte. Stavre squad, kickster gang, sve ti isto posle nikih su me, sve što praviš je shit, ej, sve što prava me je hit, yeah. Мислам дека, мага, значи, намерно го правам на основа на бака прасе, заради тоа што да имам на што да ме исхејте. Тоа е тоа за овај ден, значи, двака накратко ќе ви пишам само најдобрите дела ќе се ставани кога ќе го снимаме спотов, иначе уште јам рано. Да не вервите во женски. И нормално дека сав да препрам, но успат продуцентов што требеше буквално од него да ја земам песнава, не ми се свиѓаше тоа како ми ја имат направено песнава. А нормално 100 лайкови и ќе видите стариот дистрик ќе видите. Така да, не ми се свиѓаш и буквално му реков као нема да земам. Но, пред тоа, што се деси? Бевме да снимаме и спотој, а од спотојте ако најдам некои снимки само ќе ви ставам. Бевме све то, купивме хамер, на него пишеше Ставре, нешо Лада, некои глупости, Кикстер Генг, нешо со Икс беше пречкртани. И буквално на тоа сав да направам као грин скрин, да бидет као во бака прасе спотон буквално. Сеќате као све лилаво, ама пошто не можам јас лилави да најдам буквално... Зедов сини хамери. И сав да испозалепам сегде буквално, ама не можев да најдам таква просторија. После тоа, нешто ме мачеше заради тоа што рефренот ми беше лош толку направен на тоа на таа песна. Нешто ме мачеше, ало фаној ми пишет. Фано ја немат фано, кјути. Не ми беше то рефренот ме мачеше цело време као многу лошо. И ептен ме мачеше. И така да си реков, па чекай, ќе направам нов дистрек. Преку вечер почнав да пишам нов дистрек, никако не ми идаше замисла во глава. Другиот ден со камерманов требаше да имаме спот да снимаме, ама јас му реков дека треба да одам на друго место. И сериозно требаше да одам, ама јас реков као не, ќе застанам дома да напишам нов дистрек. Успат напишав многу на убо ми тргна, а тој дистрек е нормално овај сегашниот. И почнав, сега стартувам со Зезање. И со тоа си стартнав буквално и многу ептен ми се сијаш и као реков, ама имав многу подруга замисла да го испеам јас дистрекот. Значи, ако го испеав по таа замисла што имав, буквално ќе беше може би најдобар дистрек, а засед ќе кажеме као најдобар дистрек од Кристијан. И нека е така, мене ми е криво да се разбереме. И, што се дешава буквално? Као типо на го пишам текстот буквално во еден сат, немат ни сат време, а толку провокации имат внатре во текстот буквално. И ако сакате да направам што значи текстов, ова, она, едно, друго, обавезно лайкнете о видео, сабскрајбете се, станете Никик Свем, најака фамилија, видите бе кој зверсум. Значи, ако сакате ваков бицепс, да имате машки и да ви се лепе женски, а никој не се лепи на мене, кјути, само гей. Го напишав тој текст, ве си смислив аранжман, шо би се рекло, смислив како ќе течи цела песна, го смислив све како сам спото да ми изгледа. И после цел тој ден снимање на цела песна, буквално ја преправав можда 3-4 пати на сегашниот продуцент што ми ја направи песнава, го преправав буквално нонстоп, као ај ова намали ми го, ај она намали ми го, ај додај ми овде бек вокали, и фала му на тоа многу овде имате Инстаграм, пам, пру! И нормално Никик Свем. Така и Никик Свем, брат, Никик Свем, кјути, Никик Совде дао фоловните. И шо се деси? Во флоуто бе многу сличен како шо имав замисла, ама пак не ми беше тото. Иначе на женски, а не вервите, ме искасапи овде. Кјути. Значи, касава по-глупа, никој па да се. И бевме други ве деној да снимаме спот преку недела, значи, јас имав две недели, јас за една недела го направив. Имал само аудио 3 сати све и текст и аудио и све. За спот бевме едно, па 2 дена искористивме за нов спот да снимаме. Бевме да снимаме спот и то вака изгледаше. Доста, може? Да. Брате, за ситно, еј. Беј, еј. Оти, не го знам текстов, еј. Снимаш? Сега стартувам со Зезање. Овие двајца смешни се. Не, за ситно, еј. Сао почнем. Колку мероу стаме, само се зезаме. Што ли ви правиме, вие пропајате вероу. Значи, 2 споти снимав, 2 споти никак се еден ваѓат, кјути. Откако сега го снимавме тага спотот едно друго, знаете се како се издешава, што се издешава и све то, од снимање... Снимаш? Фани, тоа не ти гледа.
ljudi, ako da si 20 godišnjen, a od tebe samo 2 godišnjen. Stavre squad, Kickster gang, sve ti je isto posle Nikiksen, ej. Fora roast, niko i ne korist. Lajvovi za dame, izbustane ludi od streamer se javivo policija. Ne sam pejačama, pak ve iskina. Od 2011 meseci za somene, ne ste blagodarnici. Tero odlada ta, kirevi stiga ambulantata. Ističim se možda od vrana. Utro rapa pa pa. Može? Da. Vladatelja prodate za sitno, ej. Vladatelja prodate za sitno, ej. Bef me sja večerta trebi djas da editiram normalno. Editiranjeto na spot, ne možeš da ga prefrlime snimki. Ви зато изгледа толку лошо буквално спотот, зато што iPhone ги префрливме на компјутер неколку снимки, другите преку гмейл ми ги пушти детево и толку лошо изгледаја снимки, бе, што едноставно ги губит iPhone квалитет, iPhone го губит квалитетот буквално. И бев најако, она не ми е, ама едитот сам си ја попрај спотот, буквално може би имам и најдобар спот, са некем сам да се фалам, ама мислам дека спотот буквално е многу, ама многу добар, затоа што имат ефекти кај, шо, кај никој од овие тројца ваше сме, кај никој не ги имат, кај овие двајца, кај Кристијан и Ставра ги немат тие истите ефекти. Да, тоа беше тоа, и го изедитирав, го измонтирав во дали два вечери, дали сабота и недела испадна. Или не, петок и сабота испадна, петок вечерта, сабота до сабајлето скоро останав, да изедитирам. Та, тоа е то, лайкнете, сабскрајбете, се станете Никиксвем, најака фамилија во Охрид, ај пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Ра па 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 и ра.